Ке чекаме Джамбаски уште еднаш да ни каже дека Македонија е бугарска, македонците се бугари, државава, вештачка творба на Јосип Броз Тито, па да му забраниме влез во Македонија. Ова ни го кажа министерот за надворешни работи Бујар Османи, откако владата него прифати предлогот на првиот човек на државата Стево Пендаровски, на неколку бугарски државјани да им биде забранет влез во Македонија. Ја става порака ја дадов од Софија и кажав, мислам дека од денеска, од дента кога ја кажав таа изјава, ние треба да воведеме принцип кој ќе навреди на територија на Република Северна Македонија, постоење на македонски народ, или ќе покаже територијални претензии, или пак постоење на било кој друг народ или заедница. Истиот ден треба да му се забрани понатамошен влез во Република Северна Македонија и мислам дека овој принцип треба да ни биде основа. Според министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, требало време за евентуално да се донесе одлука за забрана за влез во државава. Директно го запрашавме дали на Джамбаски ќе му биде дозволен влез на 4 февруари за честувањето на роденденот на Гоце Делчев, на што министерот ни одговори одлуката ќе била носена токму тој ден. За секоја одлука треба да има и време и момент кога таа ќе биде донесена. Господине Спасовски, кажете ми, ако се појави Джамбаски на граница на 4 февруари, ќе го вратите? Ќе одлучиме на 4 февруари. Решението на македонските власти да не му забранат влез ќе го искористи Ангел Джамбаски, иако според неговите зборови не планирал на 4 февруари да биде во Македонија, сепак последниве случувања го натирале да го стори тоа, ке дојдел тука да се поклони пред, како што го нарече, бугаринот Гоце Делчев. Споменувајќи црни историски моменти, порача дека не смело да биде забранет влез во државава на лидер на неговата партија, подсетувајќи на атентатот на Александар Караджорджевич во 1934 година во Марсеј. Пендаровски, познат како Стево Коминтерната, рече дека ќе ми забрани да се поклонам пред саркофагот на бугаринот Гоце Делчев. Не можам да одбијам толку убава покана. Стево, те чекам да дојдеш. Димитар Ковачевски, иако премиер, вели немал надлежност да забрани некому влез во државава, тоа било работа на МВР, кои требало да работат согласно законот за странци и одредбите кое лица не смело да влезе во државава поради нарушување на меѓународните односи на државата и внатрешниот поредок.